Гледај книга Црта и корица е насловот на мини-ликовната колонија, која заеднички ја организираат јавната локална библиотека Илинден и Националната установа Центар за култура Никола Јонко Вапцаров преку ателијето Љубомир Белогаски, во соработка со двете основни училишта од Делчево. Целта ни е да се нацртаат нови корици на неке постоечките лектири кои што се обработуваат во основните училишта, онака како што ги замислуваат нашите ученици и уметници. Сликите, кога ќе бидат готови, ќе бидат изложени во ходникот на библиотеката и ќе бидат пред очите на делчевската јавност. Сакам да упатам голема благодарност до двете основни училишта во градот за добрата соработка секогаш. Голема благодарност до нашите ученици кои што ја прифатија поканата и денес творат овде кај нас. Тоа се навистина млади, многу талентирани и креативни деца. И посебно сакам да го искажам моето задоволство што за прв пат јавната локална библиотека Илинден реализира активност со студио и ателие Љубомир Белогаски, односно со стручниот советник Александар Белогаски. Ние започнуваме денес, но не застануваме тука. Искрено се надевам и посакувам дека понатаму ќе имаме многу заеднички проекти и многу заеднички активности. Денес во соработка со локалната библиотека Илинден од Делчево, во соработка со директорката Билјана Петровска, нашиот директор на Националното установно центар за култура Никола Јонко Вапцаров од Делчево Метоја Толески и јас како стручен соработник за визуелна уметност, архитектура и дизајн, направивме заеднички проект на тема корица, цртање на корица од книга, со тоа што децата ќе можат да си ја вметнат нивната имагинација во некоја нова корица, уникатна и оригинална за нив самите по себе. На проектот учествуваат 6 деца, со оглед на тоа што се уште е пандемија, запазени се сите мерки и протоколи за заштита. 6 избрани ученици по нивна замисла ја цртаа корицата од омилената лектира, онаква каква што би сакале тие да изгледа. Антонела Николовска, доаѓам од училиштето Ванчо Пракеделчево и оваа година ќе бидам осмо одделение. Мојата омилена книга која што ја имам прочитано во текот на моите учебни години е Споменка и токму таа ја избрав за да нацртам корица за неа. Сметам дека оваа книга е навистина една од најубавите лектири кои што се напишани, а и самиот автор Горјан Петревски има еден волшебен начин на кој што ги прикажува чувствата. И сметам дека за сите нас тинејџерите оваа книга е навистина како пат кој што ќе ни отвори целиот волшебен свет на читањето. И морам да признаам дека од оваа книга јас повторно се влюбив во читање и затоа ни самата слика ги опфаќа најважните елементи од книгата кои што навистина го направија делото толку прекрасно. Јас сум Марија Златковска, доаѓам од училиштето Свети Климент Добрицки и ја цртам корицата за книгата Исти очи. Ова е прв заеднички проект на двете институции, но најавија дека нивната соработка ќе продолжи и понатамо. Од утре цртежите од денешната мини ликовна колонија ќе бидат изложени во ходникот на библиотеката.